Благодарам, колешке. Комисијата за европски прашања ќе ги земе предвид забелешките на предлог законота за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги кои беа дадени на расправата. Целта на законот, кој е дел од пакетот реформски закони направени по препораките на Прибе, е да се обезбеди независен, ефикасен, транспарентен и отчетен јавен радиодифузен сервис и отчетно регулаторно тело. Иван Мирчевски во име на Македонската медиумска асоциација побара да се приспита членот 150 кој предвидува драконски казни за управителот и за медиумот, доколку се прекршени некои законски одредби во делот на емитувањето на програмата. Спорна е и одредбата која се однесува на финансирањето на МТВ. Во ставот 3 многу јасно и прецизно пишува дека се дозволени емитување на аудио и аудиовизуелни комерцијални комуникации според дефиницијата во законот, ќе видите дека тоа се рекламите. Јас ќе замолам тоа да се тргне за да не ли биде во согласност во духот на овој закон што е донесен. Директорот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги Зоран Трачевски смета дека во праксата непримерлив ќе биде членот 13 кој предвидува намалување на надоместокот на лиценцата за 30% за оние трговски радиодифузни друштва кои ќе се пријават дека ќе емитуваат музика на годишно ниво. Во истиот член став 9 пишува дека агенцијата со подзаконски акт ќе го утврди времето, план на времето и жанрот на емитувањето на музиката на македонски јазик и на етничките заедници. Ова представува грубо мешање во редувачката политика на медиумите. Смилка Јаневска Сарканјац од програмскиот совет на МТВ упати забелешки на начинот на избор на членови на советот. Смета дека досегашниот избор бил добар, а одговорноста за програмата на Собранискиот канал треба да има собранието. За нама побара поголем буџет за МРТВ, затоа што смета дека само на тој начин може да се реформира јавниот радиодифузен сервис. Министерот за информатичко општество возврати, потребна е целосна професионализација и деполитизација на медиумскиот простор. Менеджментот добро ја водеше телевизијата, од финансиски аспект. Имала собствена продукција телевизијата или парите на граѓаните оделе во приватни джепови на продукцијски куќи? Па сега треба да нагазим уште повеќе пари. Се очекува предлог законот да се најде на дневен ред пред пратениците идната недела. За негово носење неопходно е просто мнозинство, додека за изборот на членовите на Програмскиот совет на МТВ и на Агенцијата за медиуми, неопходно е двотретинско мнозинство.